Ево. Гледате ли дека нема? Не е само денеска. Овдека нема тачно пет дена овде. Пет дена ич нема вода. Како на оваа јавна чешма, така и во домовите на жителите на погорните населби во Тетово веќе неколку дена воопшто нема вода за пиење. Со намален притисок и рестрикции се соочуваат и другите делови на градот поради голем дефект на главната водоводна цевка во мрежата на Лешница. Граѓаните се револтирани. Велат, во услови на пандемија, кога најмногу е потребна хигиената, тие немаат вода. А владее епидемија, вика, владее ова, вируси, мируси, што е ова? Од ова поголем вирус има ли? Нема. А за пари ќе дојда. Еве, качите се да видите. Смрди целата куќа, седум души сме дома. У веце да излезеш нема каде. Ова не е караница у куќа со вода, чим немаш, све е наопако. Има два-три дена како вода немаме ние во нашиот дел. Да кажеме, посебно за Колтук, пошто јас сум староседелец овдека. Значи, два дена, тоа значи негде од вторникот, прилики се така, еве денеска четврток, вода нема. Имам ја оти хидрофор. Техничка вода имам, ама за пиење, за правење ручек немам, ништо. Сѐ уште се работи на санација на дефектот, односно се врши промена на цевката, бидејќи се работи на потешко пристапен терен. Од ЈКП Тетово велат дека ако активностите се одвиваат според планираното, најверојатно водата ќе биде пуштена во сабота. Ние се надеваме, го кажувам ова, се надеваме под наводници, зашто таму се ненормални услови, односно условите ни се многу тешки за работа. Ако не испадне нешто неочекувано, би требало да ја завршиме негдека во сабота, да може да ја пуштиме и вода. Пред три дена, поради свлечиште на неколку километри од село Бозовце, пукна главната цевка во водоводната мрежа на Лешница, што резултираше со 60% губиток на вода. Поради тоа беа активирани и градските бунари, па заедно со стариот водовод. Во моментот Тетово се снабдува само со околу 200 литри вода во секунда.